Морете. Ја користам оваа прилика да информирам јавноста дека денес пратеничката група на СДСМ и коалиционите партнери во Собранието достави три барања. Прво, итно организирање на посебна и детална надзорна расправа за нарушување на презумпцијата на невиноста, злоупотребата на притворот, загрозувањето на правото на изразување и медиумската слобода. Оваа надзорна расправа бараме да се спроведе без одлагање во Комисијата за политички систем и односи помеѓу заедниците, воден од пратеник на ВМРО-ДПМНЕ. Но оваа надзорна расправа ќе побараме голем број сведоци, ќе побараме голем број одговори. Ќе почнеме од Никола Груевски, председателката на Републичкиот судски совет и членовите на ова тело, министерот и заменикот, министер за правда, евроамбасадорот Орав, вас новинарите и голем број на сведоци кои што ќе ги побараме. Второ, нашите пратеници во постојаната анкетна комисија за заштита на слободите и правата на граѓанинот ќе побараат одржување на посебна седница на ова собраниско тело на која ќе се разговара за вчерашното полициско оневозможување на уставно загарантираното право за протест и слобода за изразување. И трето, денес предлагаме одлука за разрешување на Трајко Велјановски од функцијата председател на Собранието. Еве ги причините. Последниот партиско-полициски упад во Обштината Центар, преку апсењето на Шипович и блокадата на Советот на Обштината, монструозната казна за новинарот Кежаровски заради два новинарски текста и полициското спречување на новинарскиот протест се само последните манифестации на партиско-полициската држава водена од ВМРО-ДПМНЕ. На 17.10. пратеничката група на СДСМ и НСДП, согласно член 185 став 1 од деловникот на Собранието, поднесоа, цитирам, информација за активностите на владата и владините органи на Република Македонија за погазување на уставното начело на презумпција на невиност и злоупотреба на притворот, како резултат на што Република Македонија станува држава на политички прогон и политички затвореници. Затворен цитат. Тоа е право на опозицијата, на секоја втора седница, да достави своја автентична точка на дневен ред. Каква ќе биде таа е само наше право. Продолжувајќи послушно да ги спроведе исклучиво партиските директиви на ВМРО-ДПМНЕ, Трајко Велјановски, 4 дена по поднесувањето на информацијата, истата одбива да ја стави на дневен ред на наредните седници. Со скандалозно образложение, со кое бара да го смениме, замислете, насловот на информацијата, бидејќи според него тој е преодицирал заклучок и имал навредливи формулации за угледот, на институциите на државата. Тоа го тврди Трајко Велјановски. Тоа го тврди Трајко Велјановски, кој лице кое досега многупати го погази Собранието. А ќе издвојам само два примера од многуте. Трајко Велјановски е лицето кое, исполнувајќи ги наредбите на својот партиски шеф Груевски, нареди со полиција да се избркаат пратениците и новинарите, и со тоа го прекрши уставот, деловникот и законот за собрание и на тој начин директно и лично предизвика огромна штета за правниот систем и угледот на Република Македонија.